Интензивно се работи на изградба на тротоарите на улица Пито Гули во Делчево. Тротоарите се градат од двете страни на улицата во должина од 370 метри. Средствата за реализација на овој проект се доделени од Европската Унија во форма на ИПА грант средства. Целта на програмата која ја имплементира Министерството за финансии, администрирана од страна на Светска банка, е подобрување на инфраструктурата во руралните области, односно подобрување на квалитетот на живот и мобилноста во општина Делчево. Вкупниот износ на проектот изнесува 291.018 евра, 195.000 евра е грант на ЕУ, кофинансирањето од националниот буџет е во износ од 65.000 евра и од општинскиот буџет во износ од 31.018 евра. Информираат од општина Делчево. Претходно беше завршена изградбата на тротоарот на улица Светозар Марковиќ во должина од 510 метри. Со дореализација на проектот Општински рурални инвестиции се реконструирани три фреквентни улици во градот: Светозар Марковиќ, Пито Гули и улицата Маршал Тито.